Първо ке реагирам на терминот новата концепција. Новата концепција е донесена март 2021, пред 2,5 години. Новата концепција е донесена од и подпишана со решение на тогашната министерка Мила Царовска на 3 март 2021 година. И точно е, во делот за наставни средства, согласно оваа концепција, под учебници или материјали стои, еве ке цитирам, дека ќе бидат подготвени учебници кои ќе бидат задолжително во печатена форма за ученици од прво до трето одделение, а за учениците од четврто до девето може, повторно ќе потенцирам, може да бидат во електронска или печатена форма. Овој акт, донесен од министер, не може да произведува повисоко правно дејство од постоечкиот закон. Законот за учебници во основно и средно образование, член 2 вели, учебник е основно наставно средство и извор на знаење за остварување на воспитно-образовни цели, утврдени со наставен план и програма во основното образование. Точка. Учебникот е индивидуално право на секое, на секој ученик. И онака како што налага законот, секој дете има право да добие врз еднаква основа квалитетно образование и наставата да ја следи на јазикот, на мајчиниот јазик. Основна надлежност и обврска за обезбедување на основното средство за знаење ја има Министерството за образование и наука. И од тоа бегање нема.